Дали е правно издржано премиерот Заев, иако не избран од собранието, да ја врши должноста министер за финансии? Оваа дилема се наметна вчера откако премиерот соопшти дека ги прифаќа аргументите на антикорупцијската комисија и опозицијата и формално нема да биде министер, но додека не се избере нов, тој ќе ја врши таа функција. Универзитетскиот професор Драган Гоцевски смета дека функцијата министер со полни овластувања единствено може да ја врши заменик министерот, додека премиерот како председател на влада може да раководи со владата во смисла на колективен орган и да одлучува за поединечни прашања кои се во надлежност на министерството, но само со мнозинство гласови. Владата може да врши надзор над законитоста на општите акти на конкретното министерство и може со тоа што тоа би било прилично непрактичен начин да се вршат на дневна основа работи, може со заклучоци на влада, повторно со мнозинство гласови на присутните на членови владата, да се донесуваат заклучоци со кои што за специфични работи ќе се задолжува Министерството за финансии да ги врши како да ги врши. Но тоа би било прилично непрактично. Професорот Трајко Славевски, кој беше министер за финансии во првата влада на Груевски, вели дека позицијата на Заев нема да биде одржлива на подолг период. Најверојатно господин Заев ќе биде под притисок сепак да назначи министер за финансии во релативно кратко време, може би уште во летниот период, а времено и тоа извршување формално, односно неформално на функцијата министер за финансии може да оди преку координација на ресорите во министерството со работка со заменикот. Премиерот Заев денеска од собраниската говорница повторно се обиде да објасни намерата со преземањето на раководењето со финансии. Јас покрај премиер. Намерата е да добијам одлука на влада за овластување, за раководење на областта од финансиите. Службите ќе ги носат одлуките, службите ќе работат како и што досега работеле. Креирањето на политиките било возможно и досега. Следува време кое што реков е драгоценно за нашата земја и треба да го искористиме заради унапредување на економските перформанси. Досегашниот министер за финансии Драган Тевдовски по разрешувањето од функцијата се враќа на професорската работа на економскиот факултет. Оваа негова одлука која е објави на Facebook се толкува дека ја одби понудата на премиерот Заев да му биде советник додека раководи со министерската функција во финансии се додека не се назначи нов министер. Најголема награда за мене за овие две години доаѓа деновиве кога на секаде граѓани ме застануваат и ми велат «Браво и главата горе». Тоа е за мене најдобриот начин да се излезе од едно министерство. И затоа, со главата горе и целосно посветен се, враќам на економскиот факултет. Напиша Тевдовски на Facebook.